Македонија е во главната фаза на светското првенство откако вечерва славеше над Гвинеја со 29:20. Во вторник играме со Австрија, во четврток со Катар, во сабота со Франција. Кузмановски вечерва беше најдобар стрелец и беше најдобар играч на натпреварот. Младиот македонски тенисер, 14-годишниот Марко Алексовски, во следните неколку денови ќе биде учесник на силен турнир во Франција што се игра во Тарбе. Македонскиот интернационалец Валјон Етеми потпиша за турски Игдир, каде вчера беше промовиран и Даниел Аврамовски, што значи дека двајцата ќе настапуваат во ист клуб и ќе бидат соиграчи. Мујдин Исмаили избран за претседател на Општинскиот фудбалски сојуз Тетово, поддршка и за актуелниот претседател на Фудбалската федерација на Македонија, Масар Омерагиќ, за редовното изборно собрание на Фудбалската федерација на Македонија, кое е закажано за 15 март. Вечерва кошаркарите на Шкупи го надиграа Чаир за четврто сезонско славје и прекин на резултатската криза. Колото ќе се комплетира со мечот меѓу Куманово и Пелистер, кој ќе се одигра во среда. Една минута спортски вести на Спортска мрежа.